Почитувани новинари, добар ден. Европа бара од нас да го промениме уставот и во истиот тој устав да ги ставиме бугарите. Јас ви гарантирам дека во ВМРО ДПМН нема пратеник што ќе гласа за промена на уставот. Случајно, ако се појави само еден пратеник што ќе гласа за промена на уставот, јас лично ќе си поднесам оставка. Ви благодарам и пријатно. Почитувани, еден ден кога ќе симнеме од власт оваа ненародна власт и ќе падне овој ненароден режим, ние од ВМРО ДПМН ветуваме дека ќе репреговараме за Софискиот договор кој што ни е прикажан како француски предлог. Едноставно ќе седнеме на маса и со Софија ќе разговараме до каде се нашите црвени линии. Почитувани, ајде да ги извадим аргументите на маса. Дали Македонија ќе стане членка на Европската унија во 2030 година доколку ја смениме преамбулата? Дали некој од Европската унија ќе потпише дека ќе се стојат на своите ветувања и дека нема да има нови барања? Ако некој од Европската унија и Брисел даде јасни гаранции пред овој македонски народ и пред граѓаните на Република Македонија дека нема да има нови услови, тогаш сме спремни да седнеме на маса и да разговараме. До тогаш нема никакво менување на преамбулата и нема интервенции во Уставот. Ви благодарам. Во ред, нека влезат бугарите, хрватите, црногорците и останатите во Уставот. Но сакаме да знаете дека сето ова го правиме за иднината на нас младите. Исто така сакаме да знаете и дека ако нешто се зезне, ние од ВМРО ДПМН не сме виновни. Виновни се оние од СДСМ. Да живее Македонија! Да живее! Да живее! Да живее!